Добра ви вечер, добро дојдовте во најновото издание од играта на среќа Лото 7 на Државна лотарија. Нова можност за освојување на нашата седумка која во овој период изнесува 10 милиони денари, сума гарантирана од Државна лотарија. Доколку сте ги уплатиле своите среќни броеви, бидете со нас до самиот крај. А ние можеме да започнеме со извлекувањето, се разбира, откако ќе го добиеме зеленото светло од претседателот на вечерашната комисија, госпоѓа Елена Стојмановска-Тортевска. Добро вечер до тебе, добро вечер до вас, драги. Се надевам дека сѐ е во најдобар ред и можеме да стартуваме. Така. Добро вечер, Маријана, добро вечер, почитувани наши лото и џокер играчи. И оваа вечер ве известуваме во име на комисијата, односно јас ве известувам во име на комисијата дека се обезбедени сите услови да започне ова извлекување. Така, можеме да стартуваме. Доколку сте во игра, останете со нас до самиот крај. Веднаш по краткиот џингл започнува извлекувањето на седумте среќни броеви од играта Лото 7. Ајде да се информираме за уплатата и фондот на добивки. Уплатата за вечерашното коло, 67-ма по ред, изнесува 2 694 720 денари. Има одиграно 89 824 Лото 7 комбинации. Фондот на добивки е 1 347 360 денари и фондот за седумка, како што кажав, 10 милиони денари. Извлекувањето може да започне, топчињата нека паднат токму сега. Лото пријатели, ви посакувам многу среќа. Да видиме што ќе ни донесе вечерашното најново лото извлекување. Играме за 10 милиони денари, сума гарантирана од Државна лотарија. Во исчекување сме на првиот вечерашен број, а ова наше лото издание го започнуваме со бројот 19. Првиот лото број е бројот 19. Продолжуваме понатаму, на ред е вториот број. Го извлековме бројот 19 за почеток. Па да видиме кој ќе биде следниот извлечен број. Продолжуваме со бројот 26. Вториот лото број е бројот 26. 19 и 26 сега за сега. Одиме понатаму. Третиот број е бројот 25. Заокружете го бројот 25. 19, 26 и 25. Тоа се досегашните извлечени лото броеви. На ред е четвртиот број. Следниот број е бројот 22. Веќе имаме добивки со четири погодоци, 34 четворки. 300 денари изнесува оваа добивка, тоа добро го знаете, но доколку го извлечеме црвеното топче, тогаш ќе имаме удвојување на сумите на добивки од категоријата со четири, пет и шест погодоци. Следниот број е бројот 37. Заокружете го бројот 37. Овој број ни донесе сега за сега две петки и многу добивки со четири погодоци. Шестиот број е на ред. Заокружете го бројот 36. Го извлековме бројот 36. Овој број ни донесе многу добивки со четири погодоци. Сега за сега осум петки. Со шест погодоци немаме добивка. Нам ни остана уште само еден број до крајот. Играме за добивка со шест погодоци, со оглед на тоа што ја пропуштаме можноста за седумка. Последниот извлечен број за вечерашното коло е бројот 9. Заокружете го бројот 9 и овој број ни носи една шестка, и тоа добра шестка, вредна над 330.000 денари и многу добивки со пет и со четири погодоци. Ова се среќните броеви: 19, 26, 25, 22, 37, 36 и бројот 9. Добитната комбинација за вечерашното коло гласи вака: 9, 19, 22, 25, 26, 36 и бројот 37. Така, можеме веднаш да го проследиме неофицијалниот извештај. Вечерва славиме за една шестка со вредност од 331.038 денари. Честитки до овој среќен добитник. Со пет погодоци имаме 39 добивки со вредност од 5659 денари и со четири погодоци имаме 813 добивки со вредност од 300 денари. И во следното коло знаете дека нашата седумка изнесува 10 милиони денари, сума гарантирана од Државна лотарија. Уште еднаш честитки до сите оние кои што си освоија добивка вечерва, една шеска вредна над 330.000 денари и многу добивки со пет и со четири погодоци. Оние кои што не се најдоа на нашиот среќен лото добитнички список, нека не очајуваат и нека бидат постојано во игра, затоа што, нели, со среќата никогаш не се знае, потребно е постојано да бидете во игра. Е, сега, пред да продолжиме со нашата втора игра Џокер, имам една информација која што сакам да ја споделам со вас. Се однесува на еден интересен фестивал кој што ќе се случи токму во Берово. Значи, од 23 до 25 август во Берово ќе се одржи Етно плоштад фестивал 2024 и саем на традиционални малешевски производи, Малешевијата на дланка. Ве очекува многу музика, многу забава, традиционални малешевски специјалитети, многу добивки и награди токму од Државна лотарија. Државна лотарија ќе присуствува со свој штанд токму таму, па повелете во Берово, бидете дел од овој настан и секако предизвикајте ја среќата на штандот на Државна лотарија. Можеби токму од таму ќе си заминете со некоја вредна добивка, со некоја фантастична премија од нашите инстанти. Кога веќе ги споменав инстантите, сакам да ве потсетам и на премиите кои што можете да ги освоите. Значи, со Инстант возот Доме сладок дома можете да си освоите стан во Скопје. Со Инстант возот Остров на скриеното богатство и Макси Златна рипка можете да освоите 1 милион денари. Со Инстант возот Фрути можете да станете добитник на 400.000 денари. Тука ни е Инстант возот Дијамант, кој што ви дава шанса да освоите 300.000 денари. Со Инстант возот Урбан Стил можете да освоите електричен мотор и со Инстант возот Мега Милионер можете да станете добитник на фантастични 10 милиони денари. Затоа, предизвикајте ја среќата со Инстант лотаријата, отидете до најблиското продажно место на Државна лотарија, побарајте го вашиот среќен Инстант лоз и секако, доколку ве води патот во Берово, бидете дел од овој настан од 23 до 25 август. Ве очекува фантастична дружба со содржините кои што ги нуди токму овој етнофестивал и се разбира со игрите на среќа на Државна лотарија. Ако сѐ уште не сте се регистрирале на megawin.mk, сега е вистинско време да го сторите тоа, значи кликнете www.megawin.mk, влезете во светот на онлайн игрите на среќа, спортското обложување, постојано имате некои новитети токму на megawin.mk, турнири во кои што можете да освоите навистина одлични џекпоти. Така што, ете, пробајте си ја среќата токму и со оваа наша онлайн платформа megawin.mk. Е, сега, ако сте се вклучиле во играта Џокер, вистинско време е да го проследиме оној краток џингл, а веднаш потоа да ги извлечеме и среќните Џокер броеви, да видиме колку среќа ќе донесеме во оваа наша Џокер игра. Сѐ е подготвено за Џокерот, ајде најпрво да се информираме за уплатата и фондот на добивки. А вкупната уплата за вечерашното 67-мо коло е 468.840 денари. Фондот на добивки е 234.420 денари, а вечерва премијата на Џокерот изнесува над 4.240.000 денари. Фантастична премија. Сѐ е подготвено, топчињата може да паднат во секој миг. Џокер, пријатели, ви посакувам многу среќа. Ајде да видиме кои ќе бидат вечерва среќните Џокер броеви и што ќе ни донесат истите. Играме за одлична сума. А броевите кои што се извлечени вечерва се следните. За почеток, запишете го бројот 7. Вториот број на Џокерот е бројот 2. Третиот број е бројот 9. Четвртиот број е бројот 7. Така, запишете 0 и како за крај, запишете го бројот 6. 729706. 729 706. За кратко ќе го имаме неофицијалниот извештај од ова наше џокер извлекување, па да видиме како тука стоиме со среќата. Извештајот ни покажува дека со пет погодоци имаме една добивка вредна 62 103 денари. Со четири погодоци имаме две добивки со вредност од 15 237 денари. Со три погодоци имаме 26 добивки со вредност од 1172 денари. Со два погодоци имаме 294 добивки со вредност од 104 денари и со еден погодок имаме 2735 добивки со утешна вредност од 30 денари. А во следното коло нашата џокер премија ќе изнесува над 4 270 000 денари. Ете. Честитки уште еднаш на сите оние кои што си освоија добивка вечерва, на останатите кои што нема многу среќа, ќе им посакам повеќе во некое наше следно коло. Бидете со нас и идниот пат во исто време на фреквенцијата на Канал 5 телевизија. Довидување.